Црешови цветови, символ на пролета низ центарот на Скопје. Но ајде да дознаеме од каде доаѓаат овие цветови. Па тоа се овие магични цвеќиња кои обично растат во Источна Азија, особено во Јапонија. Јапонските цреши, познати и како сакура, се обожавани поради нивната минлива убавина, символизирајќи ја ефемерната природа на животот и убавината на обновувањето. Но спомнавме црешови цветови во Скопје. Малку чудно и неочекувано, нели? Скопје се наоѓа во срцето на Балканот, каде што летата се топли, а зимите се студени. Така што ја нема она идеална клима за овие нежни цветови. Сепак, еве ги тие прекрасни цветови го красат Скопје со своето присуство. Како да тргнале на погрешен правец, но решиле да се задржат на променливото време на Балканот. Додека ја негуваме убавината на сакура во Скопје, ајде да уживаме во овој пролетен сјај. Тоа е способноста и убавината на пролетта да се пронајдува таму каде што е неочекувана, ширејќи радост насекаде. На крајот на краиштата, зарем не е тоа убавината на пролетта?